Занимљиво, душо, али, како да кажам, малку ми се сруши цела таја слика и цела таја идеја, и уште детенце кад беше, ја мало свати дека не сам за тој работу. Беше дошла една комшика куде нас на кафе. Една перса. Перса ти имаше, па можда едно 120 кила жива мера. Па. И имаше едно тртко на нос со уште 30 влакна у њома и бесва седнале да пиев кафе с мајка ми на трпезарскиот стол. А јас си се заиграм тако дете, автичиња ги трзам натам нам и едно кад ми улете доле под њома. И ја иду по ноѓа, так, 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 да га зему. И гледам да дигну глава, оно слабо осветлење беше, знаеш. Не гледам и само кад подигна глава овако, јао, еден мрак кад ме лупна пред очи. Кад виде едну животињу, едну крзнену, такој, со уста само како да сака да ме изеде, а без очи. Ја ти падну доле од тај стра и се унесвесту. Мајка ми кад почна да вика: „Туго, туго, дете, дајте воду, дајте воду, плискајте га.“ Не можев да ме освестив. Избегам ти ја надвор позади појски клозет, седу. Чекам да си иде перса, исплаши ме. Овие: „Врати се, врати се, еве го, отиде си“, ја викам: „Не, никако не можев.“ И оттак ми тој остана, тај стра некој. Мада после кад помина неко време тамо, свати дека има и други верзии, дека не су све чудовишта, разбираш ли ме, душо? И, ама тој ми некако Стрес бе, Перо, стрес ми беше, па ќе треба по пет-шест пут да се унесвестую у тек на ден. Па тој многу бе, душо, кој ќе ме повраќа, бе? Доста, морам да заклучам, Перо, дека ти како никој до сега што ни гостувал тука, имаш многу интересен живот. Тоа се случки, случки, што немало кај тебе. Од тука ти стануваш шофер во ЈСП, од автобус, од 1943 година. Па како бе, Перо, стигна до шофер во ЈСП? Ај, замисли бе, душо, се ќе ти кажу, тоа имало конкурс. Па кад бесва онија блокаде, бре, оној се кад се, знаеш, кад протести и сви тија работи. А, така. И директор, да речу, он има викендицу куде мене таму у село, у Табановце, не знам дали сте знали. И он вика, треба ми, вика, шофер, на мене ме питуе, вика, Перо, дали сакаш, вика, нема шофер, вика, ни за лек, овдека по Скопје, душо, вика, си побегнаше за Германија. Знаеш, тако ми вика. Па ја си помисли, викам. И у Малта? Па и свуда, куде ти не, по Малте, по бел свет. Ја си помисли, викам, па кад си бе, мисло си ти директор, добро е што не идев на Гренланд санке да влечев. Разбираш ли? Тако е. Или јелени да јавав. И овој ми вика, да дојдеш да работиш. Па си помисли, викам, па сак немам бољи избор, да речем, он. Што е? Па ќе отиду, викам, ќе пробам. Ама оно, требало сам да полагам за Д. Не бе за Д. Требало сам тој тест за концентрација, за да биду возач на ЈСП. Викам, дал су бе нормални овие луѓе. И ми вика, ти ќе дојдеш куде нас, вика, душо Перо, да положиш, вика, едно три-четири питања, многу битни ти поставиме. Отиде ја таму комисија една, такој секретарка една на директора, такој. Види се книга малку повише, се читала една, такој. Туј до се десва еден, такој, дебел шак малку, подебела и од мене и од Цацка, онога Бубокаров еден, такој, седеше. Толку ли голем? Многу голем бе, столче не га збираше у овоја, а камоли па у автобус столчето, па сигурно не би га сабрала. И имаше га еден Исмет Баланштанглата ги е, да речу, хаус мајстор у гаражу, и такој ме мрко погледна кад улегна, јас се исплаши како карту да не сам платија, мајко му, оно да ти беа, оној кондуктер, овие, контролори, нешто, да, што ти питуев за карта. И ја ти се улегнувам, вика да ти поставимо три питања. Ајде, вика, прво питање, вика, Перо, за тебе, дали си концентриран да бидеш, вика, што ќе направиш, вика, ако ти откажев кочница на автобус? Еј, викам, што ќе направам? Јас се помислим, мај, па што, викам, ќе направам? Викам, ќе викну на цел глас, викам, држте се, луѓи, изгинасмо. Свака част овие на мене, куде га погоди тој, вика ми. Па лупав глупости бе овие други кандидати, Тешко прашање. Па тешко прашање, а вика, лупав глупости бе, вика, душо, вика, еден, вика, ќе кочимо с моторно, кочиме. Ти бе, не возиш мотор бе, автобус возиш бе, нели? Така. Па друг вика, не знам ти што тамо, ќе се фрлјам од прозор или не знам што. Никакви. Вика, овој ти е логично прашање. Вика, логичен одговор. Вика, сви да су како тебе кандидати, вика, среќни ќе бесме. Добро, вика. Може ли да идемо на друго питање? Може, друже Перо. И овие ме прашуе следеќо питање, вика, што ќе направиш, вика, ако не ти работи жмигавци? Абе, викам, овие, Имав ли овдека исправан автобус или спремав ме за каскадера мене овдека изгледа, јас си помисли. Викам, па што ако не ми работи жмигавци, викам, кој ќе сакам да врту лево, викам, ќе дигну лево руку и ќе заврту лево. Добро, вика, ако сакаш да вртиш десно. И мајко ми, еботе, тој нека размисли, викам, што ќе направам. Малку проблем. Па не, викам, отворен прозор ќе оставу и оно тамо су автобуска станица, која застануваш, што ќе ми да и само ќе кажу, автобуска, автобуска ќе се раздеру. И тоа е, тоа е. Вика, браво, еј, второ питање си го одговори, ја, вика. Јас се осети како за пилота да полагам, за авион, мајку му. И на крај трето питање ме питуе, вика, што ќе направиш, вика, ако ти откаже волан? Е, овде не сам стигна, јас си помисли, викам, што ќе направам, викам, а како да ми ни смагло, ни сон иде некој филм, како да сам га тој гледал негде, како да ми искочило, викам, па ќе га укачу, викам, на жардинјеру горе. И тако ќе га зарешу, ќе га оставам. Овие свите кад дигнаше руке, примен си, примен си, честито, петак беше, вика, у понеделник да дојдеш на работа, прв да му почињеш. Ја ти отидую понеделник да почнам да возам. И тој има га тамо пред паркинг каде што е овој, и ми вика, не можеш да улегнеш. Викам, како, прв работен ден ми е, бе, душо. Тој, што стои тамо? Не можеш да улегнеш. Зашто, викам? Па ете тако е, бе, ма ја му кажу, викам, јас сам прошел тест за концентрација, викам, за ЈСП, викам, и директор знае, вика, и секретарка и сви тие што беа у комисија. Е, па не бива, душо, затоа што сви добива клоц угас, и шофери, и сви тие примени што су биле од целу тој комисија, целата комисија, и директор, вика, доби клоц угас. А вика, бегај тебе сак да не те гледам, да не те подмалам со едно клоц угас, партиски кад сакате да улазате да работите. Бре, бре. Отказа се ја од тој, више не сам улегнаја у автобус. Додуше улегна у двојку да се одвезу до железничко станицу да си фату автобус за Куманово. А, бре, Перо, бре, Перо. Перо, тебе ова проклетство да не те прати од времето кога татко ти викал дека си закачалка? Па не знам, тоа е проклетство, он многу, тако е, да речу, многу беше нервозен, ја сакаше политичар да биду и затоа он беше многу такав. Тој не долазеше у, он викаше, закачалка може би и ако толку сакаш и овие министри не може да ти га закачив тие нови, знаеш, тако ми викаше на мене, знаеш. Многу беше, не го ја сакаја тој работу, знаеш, за А, така. за политичара да биду. Али ја некако виде дека во овој Скопје има простор за работу. Има простор за да се, да речу, успее, разбираш? А, такој, од ЈСП кога те избрка, јоп, кај ти текна професија, понуда доби, нова, за